Министерството за финансии денеска започнува со исплата на субвенциите на земјоделците. Исплатата стартува веднаш по објавувањето на одлуката на Уставен суд во Службен весник, со која ги отстранува законските пречки за исплата. Информацијата ја соопшти од кабинетот на министерот за финансии. Оттаму велат дека исплатени се 463 милиони денари субвенции, во рамки на кои целосно се подмирени обврски за субвенции заклучно со 2015 година. Се работи за субвенции за фуражни култури, житарици, ориз, градинарство, овошни насади, лозови насади, говеда, несилки, млеко, органско производство и рурален развој. Во рамки на исплатената сума се и 364 милиони денари субвенции за 2016 година за млеко и оризова арпа, стои во соопштението. Министерството за финансии, стои во соопштението, останува доследно на спроведување на законската регулатива и покрај бројните шпекулации во изминатиов период. Велат, веднаш штом се создадоа услови и законска можност, Министерството за финансии започнува со исплатата на субвенциите. Инаку, субвенциите за земјоделство можат да се исплаќаат откако Уставниот суд донесе конечна одлука. Ги укина одредбите од изборниот законик со кој беше забранета исплата на субвенциите за земјоделство до формирање на нова влада. Оттаму образложуваат дека одлуката е донесена поради тоа што сегашните законски одредби биле нејасни и спротивни на Уставот. Во изминатиот период, земјоделците излегуваа на протести со барање што поскоро да им се исплатат субвенциите.